Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Во денешното издание имаме слободна тема каде што постои можност, нели, секој да си разговара за она што смета дека е тема на интерес или фокус во однос на интересите кои ги има за случувањата од, па да речеме, оваа недела или може би од предходно, со оглед на тоа дека и со колегата Исо имавте можност вчера повторно да разговарате околу развојните настани при судскиот процес на случајот Рекет и може да продолжиме околу тоа, но може и да зборуваме и за други нешта, се разбира. Така што 02-60-91-924 или 02-60-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да кажувате она што вам ви останало како желба да го споделите со луѓето. И дополнително што може да ни пишувате и на фан страницата на Facebook, мој термин, извинувам, очи во очи, ми останало по навика да кажувам мој термин, да, значи, очи во очи. А јас ќе ви дадам предлози за неколку теми кои што можеме да ги разговараме во случај да немате наум, со оглед на тоа дека дневникот во 17 часа следува после оваа емисија. Министерството за внатрешни работи ја истражува фирмата на Камчев во однос на предизборната кампања на ВМРО-ДПМНЕ. МВР истражува три фирми за финансирањето на предизборната кампања на ВМРО-ДПМНЕ за последните председателски избори. Една од нив е фирмата Монт, која е дел од Орка Холдинг на бизнисменот Орце Камчев. Од компанијата Монт велат дека имало двајца инспектори од МВР на кои им ги дале документите кои ги барале. Според фирмата, инспекторите потврдиле дека нема ништо спорно во работењето на компанијата за која велат дека немала никакво учество во предизборната кампања на председателскиот кандидат на ВМРО-ДПМНЕ Гордана Силјановска-Давкова. Според информациите од обвинителството се работи за рана фаза на предистражна постапка. Две од фирмите се домашни, а една е во Шпанија, па поради ова се соработувало и со Шпанското министерство за внатрешни работи. За истрагата ќе треба да помогне и Државниот завод за ревизија, кој ги контролира партиските сметки отворени наменски за предизборни кампањи. Од партијата пак сметаат дека целта на оваа предистрага е да се одвлече вниманието на јавноста од актуелните случувања со аферата Рекет. Инаку, според законот, партиите отвораат посебни сметки за финансирање на кампањите кои по завршувањето на изборите се затвораат. Пред две недели владеачката СДСМ обвини дека оваа сметка на ВМРО-ДПМНЕ е затворена, но дека партијата се уште има долг од 400.000 евра. Државниот ревизор е надлежен да ги преиспитува финансирањето на кампањата, но предистрагата доаѓа во време кога собранието го блокира изборот на првиот човек во заводот, па неговата работа е блокирана истовремено. Инаку утре бизнисменот Орце Камчев и неговата сопруга Ана Камчева ќе бидат првите сведоци во случајот Рекет, во кој обвинети се Бојан Јовановски и екс-специјалната обвинителка Катица Јанева, а Зоран Милески Кичеец веќе доби казна. Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, повелете ве, слушам. Јас би зборнал нешто, Огнен, за сиромаштијава. Ајде, повелете слободно. Јас велам дека сиромаштија нема во оваа наша република Северна Македонија. Добро. А од која гледна точка гледам? Ајде. Еве, кај нас по Прилеп, да речиме, има 3-4 огништа, питаш и шо пита. А вистина стари се луѓе, изнемоштени. Добро. Ама во Скопје, кога да појдам, брате, да ми пита чи здрав, прав човек, да ми бара пари по улица и да се моли, не го оправдувам тоа. Еден пример за во Прилеп, еден дечко, бираше шишина, и му велам, дојди, имам 100 квадрати, ископај ги на дурија, и ја денари имаш. А не е малце 10 денари од квадрат да му платиш. Не, јас не можам на Жешково, не можам на Жешкото. Тешко му било тоа. А, дали некогаш сте стрпнале вие во Скопје или ние во Прилеп, албанец и турчин да боричка во континерот? Не. Да, да, во Скопје имате. Нема. Огнен, нема, јас ги гледам. Идам Скопје. Има, господине, јас ги познавам луѓето, би ги сме правеле сторији со тие луѓе, така што не знам. Има. Ие се некој, ако се некои тешки пропаднати бизнисмени, што нема каде. По моја проценка тоа е. Добро. Ова стиромаштија се стекна од 2013 година, кога Груевски го рече она, на секој дете компјутер. Му нашибавме на децава компјутери. Полајната ги сврлихме в джубре како отпад, тоа го знаеме. И децава сега од компјутер не може да ги стеш, не ти работи, Огнен. Не работи. Тоа завршил средно факултет. Абе, оди работа барај во, ене, имаме фабрики овде. Од отворен конкурс, не оди да ти работи. Так. Сака на занајето. Абе, на занајето многу сте вие. Тоа угелам јас. Крозот и
правници и оние ренски факултети и земјоделски инженери преполно е. Тоа е овне, сакам да кажам дека нема сиромаштија. Пријатно биди. Добро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Ало, добар ден. Да, ве слушам, повелете. Еве, од Прилепче се префрлиме во Кичо, јас се кажам за Кичо проблеми. Ајде. Додека нашата јавност, македонската јавност, политичарите, судиите, обвинителите, се бават со нивните криминални действија, со нивните афери, корупцији, рекети и така натака. Во Кичево се случува нешто што треба да загреши македонската јавност, однесно сиромаштијата. Еден мал се предходно спомна дека албанци и турци не буручкале по контейнерите. Јас можам само делумно да го потврдам тоа, со они избивање се случува во Кичево задно време. Во Кичево задно време, додека нашето знаме се вие македонското во НАТО, во Кичево ние имаме територија, како да кажам, која веќе како македонска да не постои. Затоа што е означена со странски знамена. Не е тоа денеска, не е вчера, тоа е предходната генетура. Меѓутоа, нашите политичари тоа, ко занемерува, така не беше занеми тоа. Сведно, значи, ние губиме од територијата фактички, физички, политички, изгубена територијата на дел од Македонија со кој треба да владиме. А со тоа се потврдува, дека не само физички и политички, него економски и социјално. Во Кичево се отвораат огласи, конкретно два примера, за другите што знам, за повеќе се такви примери, во водата заедница студенчица беше распишено оглас, за возачи, за машинисти, за така натака, за чувари, обезбедувачи, меѓутоа, со главните првите места, со поконите плати, биле предвидени за Черниот Дуј. Меѓутоа, пошто не конкурирале Черниот Дуј, огласот е прекинат. Македонците се обезправени. Во други фирми исто се бара таму, возач и така не знам. Натаму, на првото место, каде што поголемата плата, вика, мора да биде албан. Добро. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Па прво и прво околу амнестијата, односно уставниот суд, така што. Добро, ајде повелете. Значи, мене малце чудно ми падна тоа што уставниот суд фактички не ни кажа дали постои или не постои тој фамозен член 11. Така. Интересно се изјасни што... само законодавно правната комисија при собранија, точно. Комисијата не гласа закон. И комисијата значи нема право да каже дали некој закон постои или не постои. Значи, валјда има некој регистар каде тоа е евидентирано, а потоа со одлука на Уставен суд, укинато или поништено? Значи, поништено е се да се врати во првобитна состојба, а укинато е од денот на укинувањето да не важи тој член. И сега гледате, правниците се поделени. Една тотална папазјанија има во државата. И секој си толкува како сака, за накрајот да испане дека едни амнестии важат, а други амнестии не важат, малце симптоматично. Друго ми беше така симптоматично, околу извршителите се создаде голема фама. Добро. Меѓутоа на луѓето не му ја кажуваат вистината. Значи, може да се укинат извршителите, не е тоа спорно. И ќе се вратиме како пред 2005-та, односно овој закон за извршување сега е од 2005-та година. И можеме да се вратиме во таја ера, кога домашните банки со високи камати и монополи царуваја. И ќе ги збркаме странските инвеститори, ќе ги збркаме странските банки, затоа што услов за нивна работа и нивно доаѓање се токму извршителите. Значи, треба да му се каже на луѓето вистината. Или ќе ги укиниме и тие ќе се вратиме како пред 2005-та со монополи и камати на кредити од 30-50%, или ќе останат да функционират согласно законот. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас и до емисијата. Ја на кратко за две теми. Видов една морничева слика за убиените кучиња сега так. На Телба. Не е во ред тоа, меѓутоа, да ви кажам, и не е во ред скитниците кучиња што напаѓаат луѓа. Во еден ден во кисела вода пред амбуланта не нападна орда крволочни кучиња пет луѓа. Среде бел ден од 11 до 2 часот. До кога тоа ќе се случува?
Това е едната тема. Втората тема е во кисела вода. Немаме тротуари нигде. Само се издаваат одобрения за градење неадекватни према бројот на станбените единици. Нема гаражи и немаат луѓето, не се криви, ги паркираат возилата на самите тротуари. Не можеме да излиземе од дома. А полицијата не реагира. Неколку пати е реагирано, нема тука, не е дојден ни еден пајак. Да дојде пајак да ги собира секој ден возилата по тротуарите, тоа секој ден ќе вадат по една плата во полицијата. Ви благодарам. Така, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Доколку имаме некој следен на линија, одиме со вклучување, повелете. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Јас сум... Вие сте, еден неопределен. Аха, добро. За партиите. Па би сакал малку да евоциран спомени од Југославија. Многу пати ќе слушнам некој ќе каже таа Југа, тој Тито, ова, она. Само би ги прашал гледачите. Дали се сеќаваат во банките како добивавме 10-11, да не набрајам колку посто камата на расчедните влогови. Сега дали добивате? Добивате нула. Чиви се банките? Баса банка е на Борис Стојменов, кој беше во ВМРО тамо, викаше, јас ќе го спасувам ВМРО. Потоа, комерцијална банка, поголем број на акциите се на Хари Матахари, Хари Костовски. Тој беше премиер од СДСМ. Во бивша Југославија, имавте бесплатно здравство. За најмала интервенција ќе ви се запише во картонот. Сега за да водите треба 800-1000 денара. Школството буквално беше без пари. Сите работевме. Сите одевме на одмор. Запрашайте се постарите генерации кога последен пат сте биле на одмор. И дали од први до први ги бројте последни денари. И затоа би ги замолил поединци да не зборат против таа Југославија, затоа што Тито почина, ни динар не му најдоа во банките, а Милошевиќ и Туѓман отворија своји банки. Ја распарчија Југославија и затоа... Так. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден, ве слушам, повелете. Значи, десетина пати барав прием кај градоначалникот Шилегов, да му кажам некои идеи како да не спаси од Скопје и Македонија огнен личин на Треблинка или Аушвиц. Правме на компарација. Добре. Како што Хитлер ги гушеше евреите, така ние се гушиме во наши убава Скопје и во Македонија. Е сега, јас предлагам да има мораториум на движење во Скопје, да сите државни организации си имат своји автобуси. Ти си помлад, не знаеш, во една Треска, во една Газела, во една Скопско поле. Имаше по 7 автобуси кои работените ги пренесуваја. И сега, министерството треба си имат земеделие 5 автобуси, финанси, 8 автобуси, према големијата, обштините и така натаму. Во Скопје се движат барем 3 месеца. Брза помош, милиција и такси. И јата е свабула, преканата е завршена. Зашто не ме примаш Лего да му кажам тие работи? Пред 5 години, донесов човек од Канада, отидов кај Никола Груевски и му викам, сакам да човекот ти каже како да го чистиме Скопје од загадувањето. Ме пусти каде Лигуш, негов советник таму. Каде што она сам со влеговане биде на сато. Кога човекот биде на сато, вика, let's go, ајде да си одиме. Значи, имав идеја како со едни издувни апарати, и тоа наместени. Два на Зајчев рид, ако знаеш каде, два на Три круши, ако знаеш каде, четири на Водно и два на Газибаба. Значи, со 20-30 км на сад да се реши проблемот. Зашто нечат? Зашто не слушат? Значи, зашто не слушат овој народ? До кога ние ќе изигруваме кленој, а некој што премиер рече дека полицијаците кленој? Ние сме кленој, кои се залетуваме баш на нивните мамки. Благодарам за денеска толку.
Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Добар ден. Ја сакам нешто да кажам во врска со дебата, со зборот дебата. Ајде. И она што е вистинска дебата, впрочем, вие имавте емисија, коментар мислам беше, имавте гости и многу убаво се кажа таму. Има и некое советување или нешто слично, нели? Што вашата телевизија учествуваше. Да. Ова го зборам и за нас што се јавуваме, тоа важи, а најмногу за гостите што ги викате во телевизија, не само во вашата, општо на ниво на држава. Затоа што, а најмногу за политичарите, кога ги викате. А јас имам впечаток дека нашите политичари не знаат што е дебата. И затоа сакам да се организираат повеќе такви советувања, а и директно да ги прашате, пред да ги внесете во студио, ако дебатираат на вистински начин, и ако знаат што значи дебата, нека влезат, ако не, нека се откажат. Затоа што во последно време на неколку телевизии, тоа не личи на дебата, тоа личи на кавга, а тие треба да видат пример зошто се политичари. Тие не представуваат не само тука, неко секаде. Ако така ние дебатираме, значи ние не сме достојни да имаме држава. Мене тоа, право да ви кажам, јас се срамам од некои политичари, кога ќе ги видам на телевизија, ако не на нивниот соговорник, не му прекјутуваат и не го изслушуваат, барем на водителот што води емисијата. А во последно време катастрофа е со тие дебати. А замислете, до избори имаме уште 4-5 месеци. Да. Значи, ние треба да бидеме постојано под стрес од нивното однесување. Затоа ќе ве замолам повеќе да се дискутира за тоа што значи дебата. Не само на вашата телевизија, вие веќе почнавте, меѓутоа и на другите. Благодарам и пријатно. Многу ви благодарам за ова јавување, особено за истакнувањето на еден ваков значаен проблем, од кој што произлегуваат многу понатаму во начинот на комуникација помеѓу луѓето и помеѓу сите оние кои што учествуваат во таа дебата или така наречен јавен дискурс. И особено се радувам што почнавме полека, овие денови еве и се случуваат собери на луѓе кои што работат на таквите дебати, особено во очи на изборите, и веќе разговараат во однос на тоа како да се подобри просторот за дебатирање или за разговарање или за спротиставување на аргументи помеѓу двајца кои што размислуваат различно, односно не размислуваат исто. Благодарам. Следна линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Убав ден. И вам исто. Теми, што попрво да почнеме што да сакате? Вака, прво, дај да речем, јас не се јавувам многу ретко, меѓутоа е вака. Прво, што се однесува за извршители. Јас сум стечаен работник од Охис, кој што, например, ми дужат 24 плати, нели? Имаме извршни за 8 плати од 2012. И замислете сега, да речем, имам некои 43-4 илјади, да дужав ја на државата тие пари, колку до сега ќе отидоа. Значи, треба да се преиспита. Второ, за Охис што се однесува, јас вака би рекла, прво би го казнала кога го однесува Охис под стечај, одговорен, стечаен, што беше управител, зошто не се правил попис, направил попис, зошто се не е исчистено, тоа е одговорно за мене, за луѓе кои што биле одговорни. Се знаело, Охис работел не со 100 килограми, 200 или 1 тон, имало 100 тони, такви отровни што сме ние работеле горе и не дај Боже да експлодирало, се знаело како се одржувало и како се чувало. Значи, која се однело стечај, требало сето тоа фино да се исчисти, сето тоа да се пријави и да се среди на време. Како сега, отидов ја за Америка, се иселувам, ке оставам отворени чешми, ке оставам запалено светло, па држава после вие грижете се. И као трето, многу ме интересира, јас сум припадник на бошњачка националност. Ја 2 години не можев да отидам кај моја мајка, бидејќи немав држављанство 96-та година македонско, и јас морав да полагам македонски јазик. Добро. Мене ме интересира министер како може да се обраќа на англиски јазик. Ете, тоа многу ме боли, искрено да ви кажам. Так. И у која држава е, мислам, министер, тоа би сакала да ми одговори. Так. Илјада други прашања, ајде нека се други јават. Пријатно. Добро, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден. Па види, вака се, јас ќе отвораме на друга тема, денес сега прочитав на интернет. Овие со сручаци во градско собрание долен некоја одлука, 20%, да се плаќа за одржување градско зелениво на во потрошена вода. Па сега ме интересира, ќе мора да го поканиш градоначалникот или некој тамо од тие што гласале, да ни објасни како дошле до тие 20% и кој се што ќе плаќа, бидејќи. Јас живеам во село,
Ама имам канализација и користам во градски водовод. Водата кај нас се чита два пати годишно. Еднаш во 6 месец, еднаш во 12 месец. Дали тие луѓе кога го гласале тоа размислиле, бидејќи водовод е најнередовната фирма што доставува сметки, како ќе се одрази тоа дека тоа на во јануар месец на буџетот на граѓаните? Знаете зошто? Затоа што од 6 месец до 12 ви даваат паушални сметки. Ако ќе ви ја прочитаа сметката, ви доаѓа сметка по 5000 денара. И сега вие рачунете колко е 20% на 5000 денара, кои ќе ви земат за таа давачка одржување на градско зеленило плюс ДДВ. Но тие нормални ли се во градско собранието во гласале тоа или не се нормални? Може ли да ви викнете да ви објаснат како дошле до тие 20% и кој све тоа ќе го плаќа и како ќе се плаќа? Како ја живеам во село? Што имам ја корис од тоа јавно за градско зеленило, да ве прашам? Так. Ќе дојда да ми го коса, да ми ја коса тревата кај мене дома, кај мене општината, ја на општината си плакам. 4 пати месечно комунална хигиена ми се соби на смет. Плакам 300 денара екстра за тоа. А плакам вода како да сум во градска средина, бидејќи сум имал канализација со водата. Мислам, се, знаете што, сварно, овие таму што се советници или некои работи не ги разбираат од граѓани бе, или тотални, баш ми интересира како е гласано. Па да видиме да се расчистиме. Еве, ние во нашата средина два пати годишно ги читаат водомерите. 6 месец. Ви дали знаете колку нас ќе ни дојде да платиме 20? Така. Добро. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој среден на линија, поверете? Ало. Да, добар ден. На телефон Лјупица од Прилеп, Огнен. Поздрав до вас, повелете. А сега вака, Огнен, знаеш како викаа Прилепчани, ја ќе зборувам за една тема кај што ме боли забо. Ајде. Ама не ги ме само мене боли забо, не многу луѓе ги боли, меѓутоа ја си тргнувам од себе. Ајде. Еве се јави госпожата од Охрис, вика 24 лични доходи не примени. Јас се јавувам во врска со оваа фабрика во 11 октомври Еврокомпозит во Прилеп. Што така и тие има по многу лични доходи неисплатени, а плати да не ви кажувам како зема. Значи, не можам, немам зборови на 3 месеца, на 2, па 2000, па 3000 и така се то измешено. Па се прашувам Огненеве вака како возрастна жена, ако му ги подкачија на работниците по 14500 платите, тоа не е многу малце, меѓутоа да зема баре редовно. Па се прашувам зошто со овие луѓе што имаат таков статус не се ни осигурани, а фабриката е държана, не се ни здравствено осигурани, ни стаж му течење. Па се прашувам како тие ќе заврша Огнен. Тоа ме интересира. А се тоа во ред е тоа, ако нека се покачува, плати се. Меѓутоа, зошто луѓето тие од озгора од владата немаат слух за овие луѓе? Тоа ме интересира и затоа се јави Огнен. Те поздравувам, те следам секој ден. Еднаш или два пати сум се јавила, биди поздравен и ти пожелувам се најубаво. Благодарам за поздравот, ви благодарам и за јавувањето, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Хало, добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Еве вака сега, ќе прозборам јас за адвокативе. Кога некој го судат да го притворат, адвокатот зема пари, не се знае колку зема и на кого дава, дали подкупува суди, што прави, како прави, тоа никогаш не се открива, никој адвокат не е осуден. Е сега, Боки 13-ка и овај, како се викаше, Кичеец, тие беа 20 адвокати, ама без лиценца. Земале пари од некој што го судат да подкупат судија. Е сега, која е разликата меѓу нив и адвокативе? Иста е. Само овие што нема лиценца. По тој случај, треба да ги подберат малци адвокатите, ако е така. Ја тука така некако сумливо ми падна и затоа така си го размислував ова дали има некаква содржина и дали се поистоветуват малце. Тоа е една работа, втора работа. А за овие, таа господјата што зборуваше многу го кажа, за емисиите кога се водат. Добро. Дали тие се договарат пред време, пошто ништо не знат што да зборуваат, и се напикува двајцата во исто време, а и водителката во исто време, и ние како публика ништо не слушаме, ништо не разбираме, времето проаѓат. Особито ќе го спомнам и канал 5. Две водителки, ја би, ако сум одговорен, ја одма би ги сменил тие две. Па можам ја тебе да речам, ако сум во судија, речам, Огнен,
застани малце да кажам ја, а ти после ќе ме дополниш или ќе кажеш нешто. А овие чагара магара, ти од таму, овие дамо. Како може ти има ли образование, има ли воспитание, народ дека ги слуша, публика дека ги гледа. Тоа ти е, не знаш што да зборувам. Пријатна и убава вечер имате. Благодарам и вам ви посаквам убава вечер. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Ало! Да, добар ден, ве слушам. Добар ден. Повелете. Се јаво овака од Кавадарци. Поздрав до Кавадарци, поверете. Ни имаме многу голем проблем со откупот на гројство. Нико се ста без пари гројство. Тој е еден, слободна е темата, може да зборувам. Тој е еден олигарх го има агрокомбинатот Тиквеш. Се вика Светло Јанев. Тој такви диктатури поставува во Кавадарци и он е персона на грата. Кај без пари нико земат гројство и него плаќат на три жати. Па, трошковите не може да и покриеме. На работна пропаст земјоделите и затоа мајте бегат. И ќе ви кажуваат мозговите бегали у странство. Па Джон Мејджер на Англија без соодветно образование беше три мандата. И што сега мајте сакат тело ноќе скитат, кажа, знае, фубаво кажа. Али треба и заја да преземе, да го туре прстот на глава, да дојде у Кавадарците, јавна трибина да одржа, или слободна тема е вака. А не, че беше Коцо Анджушев тука и Оливер Стасовски одржа лекција, ја му велам ова, не е школа предавај на прашање и одговори тебе. После со Скопје да се прекине едно со таа урбанта мафија, да се поставе мораториум, 6000 евра е рестан, а ето у тоа рекете умешани она и Зоран, како ви кажа Азманов. И таа банда да сите проблеми го државата во Македонија ги не прави ВМРО-то. Ја бев основач на ВМРО и три автобуси пативме за времето. Ама за кого? И сега да се родени за пристачки штаб. Ја имам 3 хектара војзи и не му се пасам. И имам ја проблем со полицијата Велешка, со тој заменик началникот. И сега ме викат на распит само да одам. И кој знае која судика и она Темелкова. Так, истече времето, ви благодарам за режија, истече времето. Благодарам за јавувањето, внимателно. Следна линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Вака, се јавувам и јас од Прилеп, ја поздравувам господата Любица. Добро. Поставувам проблеми на со некој вработен там, пошто не зема плата. Јас, заменат сум пензионер, сто пати се јавувам за оваа работа. И тужби дадов, и добив. И што не платив за пензијско имам 2 години неплатено, 2-3 илјади евра тогаш неам плати за мене. И владата ни рече дека ќе го откупи долго, сега ќе го плати пензијскиот дел за сите вработени, меѓутоа до ден денешен, тоа беше летоска, до ден денешен абер се нема за таа работа. Апел до каде да се тоа спроведи? Значи плати вештилица колку до динар таму плата за земјене. Адвокати додатни трошкови плати. И кој мене ќе ми е надокнади да речи мене 4 години, двете години што не ми се плате ни пензијско, кој ќе ми ги надокнади тие пари што не ги земам пензијата. Дури и ми рекоја, ако случајно коефициентот сега бил помал во пресметките, можно е при уплатата на новите 2 години што не ми се платени да ми пресечи пензија коефициенту и од сегашната пензија да имам помала пензија. Каа е та логика? Ова луда држава невидена, Господ само нека ни е на помош. Ги поздравувам сите во 11 октомври и вработени бивши и сегашните што се. И најубо да сето тоа тие го зошто не е правица фирмата во стечај кога воопшто нема профит, само се точат загуби. Апел еден до два. Благодарам за јавувањето. Дали има некој следен на линија, повелете? Да, има. Ве слушам, повелете, добар ден. Поздрав од Битола. Поздрав. А сега вака, мене причината што се јавувам сега е што ме иритира
една изјава на нашиот премиер, господин Зоран Заев, денеска на, не знам на која телевизиска станица беше, даде информација дека ние сме мултиетничка држава и дека како таква, сите кои живеат во ова држава се македонци. И затоа, значи, тој рекол и во Сараево и во Лондон дека сме мултиетничка држава. Јас сакам да го прашам премиерот, а што бевме до пред тие да дојдат на власт? Значи, бевме бивша Југословенска република, како што не прихватија во Обединетите нации, а што бевме тогаш? Исто бевме мултиетничка држава или бивша Југословенска република? Абе, овде сериозно треба се постави прашањето. Кој е собственик, у ствари секуларно право, кој има врз оваа држава? Ние не сме држава, било како било. Ние сме сега северно од Грција, Северна Македонија. Од кој чудиш од Гевгелија за Грција, после една огромна плата, се синувам плаката на која пишува Welcome to the North Region of Macedonia. И кој ќе завели, ще вика, ја напуштате сега северната територија на Македонија. Тоа е од грчка страна. Абе, Бог да чува и да брани. Бог да чува и да брани. Што се случува, бе? Па ние немаме повеќе никаква држава, немаме никаква матична, не сме ни република, ни ништо. Дури небото ни го зага. И грци, и бугари, и... Добро. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Добро вечер. Да, ве слушам, поверете. Ефто од гостивар, господине Јаневски. Поздрав до вас, поверете. Вака, прво, ќе ми дозволите да му кажам на овој господин нешто? Само една реченица. Ајде, ајде. Не може тој човек што мисли само за ВМРО и за неговото да се направи тоа што сака тој. Не се сите во Македонија ВМРОвци. Имат и за ДУИ, за БЕСА, имат и за СДС, има и за либерали и така натаму. Нека не фаворизират неговата партија. Е, сега вака. Ја прашувам господинот Мукич, 3-4 пати го имам прашано, што е со парите, поштењето што го кажуваат ВМРО, што ги подигна Мицковски и Николовски пред едно 40 дена, а беше објавено и на телевизија. Дали вие и другите телевизии, не знам, ја гледам само 24 Добре. И Телма. Другите телевизии не знам дали објавиле. Што стана со тие пари што ги подигна тие? После два дена замина во Будим и во Песта. Нека не изиграваат поштени дечица. Ними уште малу ќе им дојде времето да одат да плачат по улици за да добијат гласови. Претеруваат. Страмота е ова што го прават. Сегде сакаат да направат бела. Се што ќе испаде, што ќе јават било која телевизија, за ними е скандал, за ними е невиден криминал, за ними е пропаст, отиде државата, умре, пропадна се. Така. Истече времето, благодарам за јавувањето, дајте ми режија мене таймер да прочитам дел од пораките. Пуштете. Драги М. ни пишува, вели, според воведните зборови на обвинителката Русковска во процесот Рекет. Цитирам, обвинителството ќе презентира несоборливи докази дека обвинетата Катица Јанева свесно и со умисла му изнесувала детали од предистражните и истражните постапки кои се воделе во тоа обвинителство кое нешто е спротивно со законот за кривична постапка, бидејќи тие постапки се службена тајна. Завршува со цитатот Драги и продолжува вели заклучок, значи Катица Кртица Ептен си ги оправдала додатоците од 137.000 евра за чување на службена тајна, завршува Драги. Во останатите пораки пак кои што ни се испратени, само момент, Сашо се пишува и вели. Ај поред, ако членот 11 не постои или е неважечки, тогаш како е додадено 11А?
Или зошто ако уште тогаш тој член е неважечки, зошто беше палена канцеларијата на Иванов или зошто го натераа Иванов да ја поништи аболицијата? Па можеа само да си се смејат од очерената револуција на незаконски донесената аболиција наместо огнени немири. За крај, што е толку страшно ако и Уставниот суд даде свое видување, се да биде задоволено од страна на уставна норма, а најважно е дека Заев ја дава иницијативата за толкување на овој член. А зошто? Знае ли некој или се ни е јасно? Завршува тој и вели поздрав. Ве поздравувам и јас, Сашо. Гоцера пак пишува. Здраво, Огнен. Дали во нашава држава постои некаква контрола за адвокатите? Сите гледаме и слушаме со какви финти се служат. Постои адвокатска комора на Македонија на хартија, а во суштина ништо од тоа. Пријатен ден и поздрав. Пријатен ден и вам, Гоце. А додека пак Ѓоргија се пишува, вели, слушајќи ги дебатите од јавувачите, ми се чини дека сите бараат совети од вас и дали вие некои прашања ги обработувате и ги информирате одговорните, но ми се чини ние си ги празниме нашите души и мислиме дека го решиме проблемот со почит. Со почит и до вас, Ѓоргија, таман ми заврши и времето за читање пораки. Да, што се однесува до однос на тоа, некои од барањата, мислам барањата, условно речено споделените проблеми, нам ни даваат идеја да ги истражуваме, но ниту сме државна институција, ниту имаме државни ресурси, ниту пак имаме пристап до сите информации, до сите работи, како што тоа би го имала државната администрација, од која патем ние не сме ни дел. И веројатно некогаш, во зависност од интересот и истражувањата или актуелноста, условно речено, на темата, е таа која што ги испливува на површина одредени проблеми, но не сите спасот, не е реално во нас спасот е во барањето на одговорите според во рамки на државните институции, таму каде што затајуваат тие, се оди кај правото, кога и правото ке затаи, веќе ние, колку што можеме врз основа на нашите ресурси како приватен медиум, на приватно лице, да одговориме на таквите затаености, да ги, условно речено, истражиме и истакнеме на јавноста. Добар ден! Добар ден, добро вече. Да, ве слушам, повелете. Јас сум од наше мало. Повелете. Погласил може ме памтиш, Огнен, не е важно, не се представувам појче, ми рече еднашка да прекинам со тоа, сети се, не е битно. Mm-hmm. Знаеш сега. Знам, точно знам за кого. Слушай, така, благодарам. Така. Слушай, Огнен, значи, пред неколку луѓе зборуваше еден за водители, ако ќе викна гости. Добре. Значи, без разлика ми се чини на Канал 5 да е Дебарлиева. Јас ја обожавам, сите фестивали таа беше конференција. Толку сум ја обожавал. Значи, сите доктори што ги вика, ги надзборува. Чака, како што велеше тој човек. Зборува докторот, таа се прави како да знае појче од него. Ти стално комуницира со секакви доктори, неуропсихијатри, што ти ја знаме, интернисти, ваму, таму, гинеколози. Значи, не го остава човекот да се доискажува и го прекинува и го прекинува. Тоа значи за сите водители, ако ме слуша, тоа се вика диалог. Ко ќе зборува докторот, ти чути. Ко ќе прекини тој, ти тогаш или постави прашање или кажи дека нешто знаеш. Значи, се прави дека зна појче од тие гостите. Едно, тоа ми е, значи, ако ме слуша Дебарлијава, нека пази шо преот и ме нервира. Едно. Второ, за кучината. Кучината. Е, јас овде ки не е битно, живеем в центар, Кршимарко Цепенко. Не е важно. Значи, кучината секој ден 4-5 кучина се однека. Внука ми Кршиме не живеј. Кога да избегува вака се пази? Има еден голем. Што значи сега отепало детето со секира две кучи на затвор да оди. Нема да оди затвор. Јас му се токмам сендвичи на чему прам, без да ме види никој вака че ме напрам. Не, ме жал ми е, ја цел живот сум ранел кој бев во приватна кујча, куче. Кучето е најговерниот другар на човеко. Меѓуто, шо па секој утро флюка ми да се врајча дома, па да излези мајка да ја помини ондеки за Нашков, за Климент Охридски. Не е важно. Јас ќе ги сотрам тие кучи. Пријатно, така... благодарам за јавувањето. Испучете го гледачот. Вака, прво, сурет. Ги замолувам гледачите денеска, утре, во иднина, во секоја следна емисија. Ако имате нешто да кажете за колега кој што работи во друг медиум, ако имате коментар за друг медиум, ве молам тоа да си го сторите на тој медиум, кон конкретната личност за која што имате коментар. Испратете писмо, испратете мејл, како што ни праќате нам, како што ги добиваме постојано, со критики, со пофалби и слично. А истовремено, немојте да се јавувате по други медиуми, да критикувате колеги за која што од една страна јас не можам да ве прекинам,
поради слободата на говорот, бидејќи вие ништо страшно не зборувате во рамките на правилата кои што ги имаме во оваа емисија, но од друга страна е многу непријатно да седите да слушате зборови за колега која што е јавна личност и потпаѓа под рамките на тоа да биде критикувано, но како јавно лице истовремено не работи со нас. И ме ставате во многу непријатна положба за која што јас ниту можам да бранам, ниту можам да ве одбијам во однос на начинот. Ова ве замолувам лично, доколку сакате, и на крајот на криштата сметам дека навистина е фер да им го кажете ним тоа, затоа што веројатноста да не ја гледаат оваа емисија постои и како таква, значи дека нема да допре до нив гласот. Тоа е првата работа. Во однос на втората работа на јавувањето на гледачот, кратко само. Значи, имате случај каде што човек за угинување на две кучиња заврши со казна затвор, размислете колку е паметно да кажувате вие јавно и да го направите, тоа не сакам ни да размислувам воопшто, не да разговарам, но да кажете вие јавно дека би го сториле тоа и кога утре, други ден, навистина би се случило такво нешто во Прилеп, на чија врата прво ќе зачука полицијата? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Овно, јас би сакала само да кажам нешто во однос на луѓето што се јави господинот од Кавадарци. Добро. И навистина е и за Прилеп, например, луѓето што се занимават со туту. Тоа се најтешките работи. Да. Предпоставувам, јас не сум здравствен работник во пензија, но начинот на кој што се обработува тутунот точно тука во тој дел сте во право. Мислам општо земјоделството, но така и мислам дека е неправедно и греото е да не се исплаќаат парите за макотропната работа. Јаневски се богати на сметка на нели на другите луѓе што се мачат и што работат и не е фер да не исплаќаат на луѓето тоа што трудот. Тешко е да се работи лозје, предпоставувам дека најтешката работа и серија и не знам кој тоа може да им помогне на луѓето да им се исплати макотрпната работа што произведувале грозје, па сигурно прават и вино и ракија и така. Така да не е во ред тоа, не знам има ли некој што може, има ли јунак да се најде кој може да им помогне. А што се однесува, да некој ми сам го кажа, не сакам да навредам никого, господин Заев, далеко од господин, кога не сака да им помогне на своите луѓе, на својот народ, на луѓе кои што имаат минимални примања, кои што тешко живеат, и ако го слуша и ова за лозјето, ја се отиде една делегација во Алкалуит на време, пред колку време, не знам, нема потреба да оди во Алкалуит. Господинот што е директорот на Алкалуитите, како добро знае да се ја води работата и да му се добро платени работниците. Треба да отиде каде што се собира грозје со екипа, па да помага малку да поработи, да собира лозје и да собира тутун, да види што е работа. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, здраво, Огнен. Да, ве слушам, повелете. Еве да те поздравиме ја. Благодарам, повелете. Слободна тема, вака да ти кажам, ги слушам, Огнен, стечајците, нели? Да. Мене ми се чини со тие стечајци и ја меѓу првите бев стечајец. И нема никој тој да се среди. Еве и ден денеска гледам, сите прашуваат, леле, нема овој, гледамо по телевизија, сретнеш на улица, ништо нема со столку години стаж. Само да ни кажам, ја бев првите стечајци. И да не се нада, зашто викат надата последна умира, еве 20 години знам како сум стечаец и плачем, дојдем дома, леле што ќе правим, дете на руки, мајка стара и мајка ми вика, керко бе, вика, ако ти искарат од работа, вика, од куќа нема да ти искарат. И стварно Огнен така испадна, трчим тамо, трчим овамо суди, адвокати, зашто викат, кој има, пада има. Значи тие што имаше пари, платија си акции, снајдоа се, нели еве ги газди и данданаски си работи нашата фирма, а ние што немашемо пари, а не се ни освестимо, тој беше работа да дајемо по 100 марки, ама ние не се освестимо дека ќе дојде до оваква криза. Аби на суд бемо и сите подплатијали што биде, како биде, а знаеш колку убаво газдите од Скопје дадеа решение,
Вработените, се да ни се исплати и стаж и доприноси и газдите да ги остават најмалце на работа до дек да се снајдат, нели? Меѓу време да се снајдат, зашто по 25 години стаж да многу малце ни фалеше. Новите газди, то што у почетокот, еве 20 години, знам по мајка ми, Бог да го прости, и по тој сеќам се за 20 кусур години, а бе откачијане као ништо, да ништо не ни дадеа, а они дан данас ки се работат, плати, коли, возат, на нас ни доприноси, ни плати, за тој стечајците да не се надат, нека се живи здрави, нека се снаодат, нека идат, еве јас све знам додек дојде до пензија, на колку работни места не сам работила. И знаеш што викат, газдата да ти бере греот, отидеш на друг, овај да ти бере греот, и што ки ти бере греот, биде никој не ме ферма, па си се потутули, најдоси се, зема си пензија, за тој поздрав за сите да трчат, да се снаодат и да не се многу надат. Да благодарам за јавувањето, дали имаме некој следен линија, поверете? Добро вечер или добар ден. Да, поверете. Да ви посакам убава работа. Благодарам. Ги слушав сите до сега. Не знам коментар да кажам зашто. Напаѓањето на прво место не чини ни од една, ни од друга страна. Mm-hmm. На прво место секој човек треба да е позитивен, за да му биде и дено позитивен, и работата, и се. И да му се врати позитивно. Се да му се врати. Така. А вака, со тие негативни зборови, овој таков, оној онаков. Верувајте, не можам да ги разберам луѓето. Убава ова рече да се снајдувајте, господјата, не е битно. Mm-hmm. Мислам, поштено да се снајдуваме, ама не сме се родиле сите исти. Так. Затоа, сакам да ги поздравам сите гледачи. Дајте, здружете се, народе, македонски, бидете сплотени. Немојте да сте пукате едни на други. Ова е тваков, она е таков. Никогаш не е било погодено, нити ќе биде. Значи, со тие негативни мисли, ништо нема да се направи. Затоа можам само да ве поздравам и нека размисла доста со тие влегања и не убај работи. Малко по прилепска линија да ве поздравам. Тако, добро. Сакам сите прилепчани. Сите поред. Благодарам за поздравите. Убав ден и се најубаво ви посакувам. Пријатно. И јас вам ви посакувам се убаво и ви благодарам за јавувањето. Еве колегите ми даваат знак дека веќе сме на крајот, само да исчитам еден коментар кој што ми остана. Добар ден и поздрав до емисијата. Тане ни пишува, слободна тема. Сакам да дадам коментар на ова што ни се случува во последниот период. Сите се прашуваме што се случува во нашава држава и не веруваме. Си велиме, зар е можно вакви работи да ни се случуваат? Одговорот е едноставен. Ова што Македонија сега го преживува се последица од наталожени проблеми. Три декади овие работи беа ставани под тепих. Неказнивоста си се прифати како нешто сосема нормално и сега сето тоа ни се удира од глава. Цела Македонија знаеше што прави Дзинго, што прави Стојменов, Камчев и уште многу други, ама овие братија се фронтмените и сега стигнавме таму кај што стигнавме. Ако ништо друго, сега барем имаме некој основен правец каде треба да се движиме. Поздрав и фала ти за отстапениот простор. Ве поздравувам и вас, Тане, и многу краток коментар за крај. Диме С. пишува за прв пат и благодарам се, радам ке продолжи да пишувате и вели Огнен, државата ни е партал. Поздрав. Поздрав, убав ден ви посакувам.